2 април е Светскиот ден на аутизмот, а неговата боја е сина, бојата на сите хоризонти. Аутизмот се однесува на широк спектар на состојби кои се карактеризираат со потешкотии во социјалните вештини, комуникациите и релациите со другите луѓе. Според статистиката, аутизмот се јавува кај 1 до 2% од светската популација. Алберт Ајнштајн, Никола Тесла, Леонардо да Винчи, Стивен Спилберг, Грета Тунберг се меѓу брилијантните умови кои го променија и го менуваат светот, сите со спектар на аутизам. Грета за својата состојба вели дека е нејзина супермоќ. На само 20 години таа сама успеа да го обедини светот со мисија за спас на планетата Земја од загадувањето. Целта на Светскиот ден на аутизмот е да ја подигнеме свеста за оваа состојба и да им придонесеме на овие луѓе да се чувствуваат прифатени. Различностите се гледаат само со очите, но не и со срцето.